Градоначалникот на Обштина Зрновци, Борчо Коцев, денеска подпиша меморандум за соработка со фолклорниот ансамбл Китка од Истивања, што ќе значи реализирање на заеднички културни манифестации. Ова меморандум се подпиша по иницијатива од страна на директорот Стојко Митковски, а по неговото подпишување Обштина Зрновци станува домакин на 38. Меѓународен фолклорен фестивал Истивањско здравоживо, кој го организира фолклорниот ансамбл Китка од Истивања. Општина Зрновци станува домакин на уште една прекрасна културна манифестација, односно по поднесената иницијатива од страна на директорот на фолклорниот ансамбл Китка од Истивања и подпишаниот меморандум за соработка, Општина Зрновци се обврзува да биде домакин на 38. Меѓународен фолклорен фестивал Истивањско здравоживо, кој што ќе се одржи од 9 до 14 септември, а во општина Зрновци на ден 10.9. во недела со почеток од 15 часот ќе се одржи свечено дефиле во централното јадро на Зрновци со настап на повеќе од 6 фолклорни ансамбли на площад Свети Димитрија. Овој меѓународен фолклорен фестивал представува уште еден настан кој што ќе се одржува во општина Зрновци со цел да ги негуваме културата, традицијата и обичаите на Македонија. Општина Зрновци ги поканува сите љубители на македонскиот фолклор и музика да присуствуваат на свеченото дефиле кој ќе се одржи во централното јадро на Зрновци, како и на фолклорниот ансамбл на площадот Свети Димитрија. Со ово општина Зрновци продолжува посветено да ја негова културата, фолклорот, традицијата на Македонија и на македонскиот народ.